Јавното предпријатие Комуналец од Гостивар го поднови возниот парк со ново специализирано возило Булдожер. Возилото е донација обезбедена преку проектот за намалување ризици од поплави во Ополошкиот регион, што се финансира преку Швајцарската амбасада и Швајцарската агенција за развој и соработка. На примопредавањето на донацијата присуствуваше и градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари. Се работи за продолжеток на проектот што се финансира од Швајцарска амбасада. Практично овој проект е за менаџирање со поплави во Полошкиот регион. Започна, знаете, со уредување на кровот на Основното училиште Гоце Делчев, потоа продолживме со Кеј Вардар. Во сите овие проекти нормално партиципираше и Општина Гостивар со своји средства. И ова е трет дел кај што добиваме еден нов булдожер, фактички финансиран, повторно ќе повторам, од Швајцарска амбасада, реализиран од UNDP. Се работи за неколку проекти кои што UNDP и Швајцарската амбасада и помагаат на Општина Гостивар, затоа ја би ја искористил можноста да им се заблагодарам на нивните активности со кои што директно помагаат на граѓаните на Општина Гостивар. Знаете дека овие практички булдожери ќе се употребат за доброто на граѓаните, за се тоа што мислиме дека може да се среди и да се уреди преку нашите две јавни предпријатија кои што функционираат во склоп на Општина Гостивар. Директорот на Комуналец Исак Лазами исто така се заблагодари на донацијата и нагласи дека возилото ќе биде од значителна корист во работните активности на предпријатието. Целта на проектот за намалување ризици од поплави во Полошко е да поттикне суштинска промена во управувањето со овој ризик, односно да се забарза преминот од сегашниот пристап кон систем на интегрирано управување со опасноста, ранливоста и изложеноста на населението, со цел да се спречат и намалат влијанијата од идните поплави.